Лицата со попреченост се дел од нашето општество, дел од нашето секојдневие и навистина потребно е целото општество, сите граѓани да посветуваат внимание на прашањата со кои што се соочуваат овие наши сограѓани. Во таа смисла, денеска имам задоволство да учествувам на трибина која што ги опфаќа, од една страна, правните стандарди кои што се однесуваат на лицата со попреченост, а од друга страна пак, реалната фактичката состојба, проблемите и предизвиците со кои што лицата со попреченост се соочуваат во Македонија. Во рамките на самата трибина и од неа произлегуваат голем број на прашања, голем број на теми, голем број на области кои што се вредни за дискусија и истите се дел од нашето секојдневие. Од една страна имаме меѓународни и имаме национални стандарди кои што уредуваат права на лицата со попреченост во различни области од живеењето, меѓутоа, од друга страна пак, во пракса се поставува прашањето колку овие стандарди се применуваат де факто во однос на лицата со попреченост. Затоа, многу е важно да се направи еден баланс помеѓу стандардите кои што постојат во однос на заштитата и унапредувањето на правата на лицата со попреченост во општеството генерално, а од друга страна, да општеството има еден отклик кон лицата со попреченост во делот на прифаќање, во делот на рушење на стереотипите, во делот на вклучување, интеграција нивна во целокупното општество. Во рамките на самата трибина се поставија неколку прашања, од кои што едно од клучните е прашањето на интеграцијата на лицата со попреченост преку вработувањето, преку работниот однос, кој што сметаме дека е клучен фактор за нивна еднаквост. Од друга страна, прашањето на дискриминацијата и од трета страна, прашањето и проблемите за остварување на конкретни права кои што постојат во моментот, кои што се нормирани, и права кои што допрва ќе треба да се нормираат и права кои што ќе треба да се предвидат во делот на нивна поуспешна интеграција.